Делчево сериозно работи за влез на турски инвеститори во општината. Во таа насока, градоначалникот Иван Гоцевски денеска имаше средба со извршниот директор на Македонско-турската стопанска комора Шахпаз Малалиев. Денеска јас како градоначалник имав една плодна и успешна работна средба со извршниот директор Шахпаз Малалиев, кој што е директор на Стопанската комора на Македонија и Турција. Разговаравме на повеќе теми, меѓу кои што и зајакнување на економскиот капацитет на нашата општина Делчево. Истиот го запознав дека ние сме исто така имаме збратимена општина која што е во Турција, и имаме одлична соработка во изминатите години, дека оваа соработка ќе ја продолжиме и понатака. Да бидам искрен, се надевам дека во најкус можен рок ќе оствариме и средба и со турскиот амбасадор, и оваа соработка помеѓу Турција и Македонија, или конкретно меѓу Турција и општина Делчево, да ја продлабочиме и понатаму. Странските инвестиции се еден од клучните моменти за развој на економијата, а во тој контекст Гоцевски пред неколку дена имаше средба и со сериозен индиски бизнисмен кој е заинтересиран за голема инвестиција.